Позитивна работа оваа година е што има одредено подобрување на безбедноста на новинарите. Имено, бројот на напади е намален за 3 пати, а донесени се и првите судски пресуди против оние кои што напаѓаа новинари во минатото. Ако лани имавме 18 напади на новинари, во 2018 година имаме 6. И тоа е добар тренд. Меѓутоа, за жал, политиката на некажнливост во Македонија има се уште длабоки корени. Од 59 напади, кои што ЗНМ ги има регистрирано во нашите регистри, во овој момент се решени со судска одлука само 2. Во просек, од поднесувањето на тужбата до донесувањето на првостепена одлука, постапките просечно траеле 2,5 години. Во ниједна од оформените постапки, кои завршиле со првостепени пресуди, не е досуден повараниот износ за надомест на штета. Извршители на клевета и навреда, во најголем дел се правни лица, преку чии медиуми и портали, износ за нанесена клеветата или навредата. Од физичките лица, за кои е утврдено дека се одговорни, најголемиот дел се уредници или собственици на медиуми.